Како ја оценувате во оваа еколошка акција, односно иницијативата на владата за чистење? Па, во суштина ми се допаѓа, затоа што имаме можности во работно време да се дружиме. Ви опремена сте со што? Па со тоа што ми дадоа, со ракавици и со... Еве имам и кеса. Ви определија ли локација каде ќе чистите? Да, кажа, кај Олимпијски базен. Денеска се чисти ѓубрето, има ли потреба од чистење во правосудството? И какво? Па мислам дека ветингот е добра идеја. Така да, веројатно на тој начин ќе се прочисти. Од моја страна има подршка за вакви акции. Секако не треба да застанеме само на акција, затоа што нема ништо да се постигне. Ќе помине еден ден, ќе биде чисто и наредниот ден повторно се ќе се испрелја, така да потребно да се работи генерално на свеста на граѓаните, сите да допринесеме за една поздрава, поеколошка средина во која што живееме.